Валентина Величковска од Граѓанскиот ресурсен центар, фондација која што е во Скопје ситуирана. Спроведуваме проект финансиран од Европската Унија, ЕУ поддршка за Граѓански ресурсен центар, втора фаза. Денешната средба со граѓанските организации во источниот плански регион е со цел да се поразговара со нив кои се предизвици, како можеме ние како проект да им помогнеме, но пред се фокусот ќе биде на Советот за соработка меѓу владата и граѓанското општество, кој што е владино советодавно тело, чие што цел е да можат граѓанските организации активно да бидат вклучени во креирање политики и на локално и на централно ниво. Колку време трае проектот? Проектот е четиригодишен, се спроведува на национално ниво, имаме канцеларија во Скопје, ресурсен центар во Штип и ресурсен центар во Гостивар, а дополнително се обидуваме да имаме веќе во сите плански региони по едно контакт лице, односно експерт регионален кој што ќе им обезбедува поддршка за локалните организации. И за крајот, она што ќе произлезе сега, каде тоа потоа се пренасочува, така да кажеме, за да се работи на некое подобрување на На средбата, како што спомнав, ќе разговараме и за Советот. Советот за соработка меѓу владата и граѓанското општество има програма за работа. Сакаме да ја продискутираме програмата за да локалните организации дадат и свој импут, односно да ги споделат предизвиците со кои што се соочуваат, за да можеме ние да ги изнесеме понатаму пред владата. Благодарам. Супер, фала.